со најскапиот нов автомобил во историјата, Бугати успеа да ги прелаже сите 600.000 посетители на салонот на автомобилите во Женева. Имено, откако беше објавено дека Лавотур Ноар чини неверојатни 16,5 милиони евра, цел свет сакаше да дознае што е тоа што го прави толку вреден. Раководството на спортскиот производител молчеше, но на крај попушти пред притисоците и ја објави вистината. А таа е дека автомобилот што го видовме е само празна школка со привремен интериер и мотор колку да може да се движи и дека ќе требаат уште цели 2 години за да биде довршен. Според Тим Браво, шефот на Оделението за комуникации на Бугати, проектот е започнат пред половина година кога купувачот се согласил со нивниот предлог. Кој е тој не е објавено, но на големо се шпекулира дека овој автомобил ќе се всели во личната гаража на Фердинанд Пих. Токму на негова иницијатива во 1998 година Volkswagen групата ги купи правата за производство на возила под знаките на Бугати. Тој веќе поседува 7 вредни колекционерски примероци од оваа марка, меѓу кои и тркачкиот болид од Леман серијата.